Почитувани граѓани, барам вонреден инспекциски надзор за противзаконски распишаниот јавен повик за лиценци на инспекторите, со кој што власта на Никола Груевски прави предизборни притисоци. До Државниот управен инспекторат поднесов иницијатива за инспекциски надзор на работата на Инспекцискиот совет, формиран од владата, што ги спроведува испитите и издава лиценци. Еве зошто. Според законот, испитот што треба да го положат инспекторите, за да не го загубат работното место, треба да се спроведе најмалку три пати во текот на една година. Со оваа постапка инспекторите немаат една година, имаат само 4 месеци. Правилникот за начинот на полагање на испитот е донесен дури пред еден месец, а јавниот повик за испитите е распишан пред само три недели. Со правилникот доцнат цели две години. Кадрите на Груевски намерно се сетија на него на неколку месеци пред изборите. Правилникот стапи на сила на 16 февруари, кога е објавен во Службен весник, а јавниот повик за полагањето на испитот, како што само ДПМНЕ знае да владее, е распишан ден порано, што исто така противзаконски. Прекршена е утврдената правна процедура, и тоа од самата влада, според која што денот на објавување на прописите во Службен весник не се вбројува во рокот за влегување во сила на истите, во случајот правилникот за испити на инспекторите. Јасно е, соработниците на Груевски намерно ги поместија роковите за да прават притисоци врз инспекторите и граѓаните. Слушна јавноста како власта на Груевски ги злоупотребувала инспекциските служби за затворање фирми и рекет во партиски пресметки, и тоа од неговите најблиски соработници: Миле Јанакиевски, Горан Трајковски, Силвана Бонева. Групата околу Никола Груевски е во паника од отворената истрага против нив за злосторничко здружување за изборни грабежи. Секојдневно излегуваат информации за непостоечки гласачи во избирачкиот список, што дополнително го потврдуваат тоа. Затоа го злоупотребуваат Уставниот суд. Затоа не дозволуваат објективно известување на медиумите под нивна контрола, затоа им требаат инспекции и инспектори. Порачувам, јас сум во Министерството да ги откријам злоупотребите и да спречам тие да се повторуваат. Никој во тоа нема да ме поколеба. Незаконската и тенденциозна процедура за спроведување на испитот за инспекторите ќе мора да запре.